Македонскиот актер со меѓународна кариера, Тони Наумовски, е лауреат на петтото јубилејно издание на Фестивалот на балкански и медитерански филм „Преку езерото“, кој годинава првпат ќе се одржи во три градови: Дојран, Струмица и Гевгелија. Наумовски ја добива единствената награда „Мето Јовановски“ за високо уметничко достигнување во уметноста на филмот за 2026 година. Директорот на фестивалот Јани Бојаџи вели дека наградата заслужено оди во рацете на Наумовски, оти тој е единствениот македонски актер, но и еден од малкумината уметници од Балканот кои во Њу Йорк имаат своја кариера во театар, на филм и на телевизија. 20 години живее и работи во Њу Йорк, има играно како актер во преку 20 телевизиски проекти, во преку 20 филмови во Америка и во светот, во неколку македонски филмови. Македонската јавност актерската магија на Наумовски последно ја виде на филмското платно во македонскиот филм „Лена и Владимир“, каде што толкува една од главните улоги. Во последната година за насловната улога на ликот на Владимир во филмот „Лена и Владимир“, тој Наумовски е добитник на 14 престижни награди за високи актерски достигнувања на преку 80 фестивали во Америка и во светот, така да се радуваме бескрајно што оваа година навистина имаме актер кој наградата „Мете Јовановски“ онака има заслужено од срце и од душа. Актерот Тони Наумовски има одиграно повеќе од 80 улоги во исто толку продукции на филм и телевизија, на повеќе од десетина јазици, меѓу кои и неколку продукции во Македонија. Фестивалот на балкански и медитерански филм оваа година по петти пат ќе обедини автори, режисери, актери и љубители на уметноста на едно место. Од 8 до 15 јули, за првпат со регионален карактер, „Преку езерото 2026“ ќе се одржи во Дојран, Струмица и Гевгелија. Организаторите најавија богата програма со долгометражни и краткометражни филмови, а како што велат, целта е да биде што е можно повеќе достапен за младите уметници.